73-годишниот Дауд Даутовски од Битола, еден од шесте оджачари во нашиот град кој чисти оджаци веќе 45 години. Иако вчера започна грејната сезона за чистење на оджак, до денес имал само еден муштерија. Вели дека која ќе се направи споредба со минатите години, работата им е многу падната. Ние како 6 души, јас како 45 години ара поработам, седам кај Зизо, кај сервизо, немам толку работа како што имав понапред работа. И каорите си прана сметки сите државните, немаме како понапред што веќе работата. Оти и е се отворено, отворени се приватни се овие што работат. Денот на Даутовски му започнува наутро во 7 часот до 16 часот попладне. Наместо вели да чисти оджаци и да зема некој денар, тој повеќето од своето време го поминува седејќи на мостот кај сад кулата во Битола. Одам јас, ама многу послабо, на недела, на две недели, идат некои пријатели што ме бара, ајде, ара, прече, оджако. И вчера бев, му и чистев, му зев 400-ки, тоа е. Кај другаро бев, нема и тие пари, слабо. Двајца, тројца нови оджачари се запалеа, ојдев јас гугаснав, па и гуга, и го направив оджако. Еден оджак, ако заглави, чукан, ако е чукан, тера сат и пол. Сат, према мајсторијата, како тело ќе одговара да го рониме. Релативното топло време ја одложи грејната сезона, но во текот на зимата повеќето од домаќинствата се одлучуваат дека најдобра и најевтина варијанта за да го затоплат својот дом им се дрвата. Даутовски вели дека нивната работа е тешка и дека не знае секој да чисти оджаци. Се жали дека работата им ја земаат пожарникарите. Пожарната работи, сите работат. И од тоа многу слабо имам и јас работа како... Како човек со деца, фамилиарен, од државните немаме дерман. Во школите интернатов одев, по школите, сегде, сегде одев, јас не, немаше човек да не идеа. Дури Струга одев на граница за чисте нас. Според правилникот за заштита од пожари, граѓаните имаат обврска еднаш годишно да го исчистат каналот за одвод на чад, и тоа пред грејната сезона, како и да ги проверат хидрантите и инсталациите за грејење. Но според командирот на пожарната во Битола, Костадин Поповски, некои граѓани оваа одлука не ја почитуваат, како што вели поради немарност или несовесност. Затоа Поповски апелира до граѓаните, посебно до оние кои што имаат застарена инсталација и постари градежни објекти, да се подготват и да ги исчистат своите оджаци, за да не дојде до несакани последици. Од ноември до март, пожарникарите во Битола имале околу 15 интервенции, кои настанале како последица од неисчистени оджаци.